Сите судири на младите луѓе најверојатно не произлегуваат само од ова што е кажано. Нам ни е познато дека пубертетот е сериозна биолошка пресвртница. Да, тој е крстопат на многу актуелни биолошки настани. Но не само тоа, тој е мощно актуелен и од психолошки аспект. Поточно речено од емоционален аспект. Од тука и произлегуваат недоразбирањата меѓу младите луѓе и возрастните. Младиот човек има силна потреба да е зрел и свој. Тој со сите своји сили ги имитира возрастите, при што е импресиониран со оние особини кои најмногу ја афирмираат личноста, се разбира по негово мислење. Поради тоа многу млади луѓе почнуваат да пушат, други стануваат млади грубијани и така поред. Од друга страна, истите овие млади луѓе се уште вржани со многу силни и зависни емоционални врски со своите родители. Поради тоа и неретко доаѓа до сериозни судири меѓу татковците и децата. Во овој поглед, неуспехот во училиште посебно ги погодува родителите, од што никнат нови конфликти, кои само ги продлабочуваат веќе постоејките судири меѓу едните и другите. Се чини дека ова што го зборувате веќе нема конкретна врска со сексуалниот живот. Напротив, има. Ни во еден миг не смееме да заборавиме дека сексуалниот живот е неразделен дел од состојбата на чувствата и дека развојот на чувствата се вклопува во развојот на сексуалниот живот. До сега зборувавме главно за мажите. Жените ги оставивме на периферијата од нашиот разговор. Ситуацијата на женските деца е мощно слична на онаа кај машките, но сепак не е идентична. Опште земено, годините на пубертетот и кај едните и кај другите се одликуваат со присуство на мощни лирски сентименти. Младиот човек своите, така да кажеме, љубовнички потреби ги изживува со живи фантазии. Младите луѓе од ист пол се во состојба со часови да зборуваат за своите љубовни чувства спрема врсниците од спротивниот пол. Но ретко кога тие исти млади луѓе одат кон реализација на своите соништа. И верувајте ми, тоа е добро. Во годините на пубертетот ние се уште сме недоволно зрели за вистински сексуални, еротски односи меѓу маж и жена. Доколку и дојде до некоја лирска врска меѓу млад човек и млада мома, ваквиот однос најмалку заслужува подсмех. Што се однесува до женските деца, тие се во ова време мощне емотивни, со една навистина мощне топла чувствена структура. Во нив се буди мајчинскиот инстинкт, стануваат окупирани со својата надворешност, понекогаш помалку меланхолични, многу склони кон така наречените бели соништа. Секој незадоволство со надворешниот изглед им носи чувство на помала вредност. Вие, значи, не препорачувате во ова време младите луѓе да стапуваат во интимни полови односи? Не. Секако не. Ме прашавте за првиот однос. Вие го нарековте прво сексуално искуство. Може би не мислевте на она што јас го правев, но би почнала од самиот почеток. Имав не повеќе од 13 години кога го доживеав првиот бакнеж со еден мој врсник. Со месеци пред тоа се погледнувавме на одморите во училиште и еден ден не знам како се најдовме пред кино и седнавме еден до друг. Целата бев преплавена со некој срам што ми го гореше лицето како оган. И тој ги вртеше очите в страна и постојано гледавме дали некој не наблюдува, како да бевме голи на улица. Мислевме дека сме во центарот на вниманието на сите луѓе и дека сите ја знаат нашата тајна.
Во киното ги држевме лактовите еден до друг, потоа се држевме за раце и како да бевме во 10-то небо. Така киното ни стана најпријатно место на светот, се разделувавме како да сме странци, а сепак не бевме странци. И така еден ден дојде до бакнување. Но дојде летото и се заборавивме. Прв пат бев сосема интимна со маж, кога имав неполни 16 години. Со истиот човек сега сум во брак, но можам да ви кажам дека во овие 8 години ниту еднаш не сум доживеала сексуално задоволство. Мажот ми смета дека сум фригидна и многу од нашите брачни судири произлегуваат од нашата спална. Јас заради ова не би дошла на лекување ако не е во прашање нашиот брак. Имаме дете, а и да немаме, јас го сакам мажот и не сакам да го загубам. На ова место си го поставуваме прашањето дали оваа жена ќе беше фригидна ако својот полов живот не го започнеше така рано. Во киното ги допиравме лактовите еден до друг и потоа се држевме за раце. Долго е патувањето до вистинската зрелост. Но, што мислите? Дали младата жена е во право кога вели дека е рамнодушна спрема сопственото сексуално студенило? Дали е можно сосема да се збришат нагонските потенцијали на личноста? Не, не е можно. Нагонските барања се секогаш во нас. Ние можеме да ги потискуваме во себе, но тие секогаш повторно никнат и ќе го прават нашиот сон немирен, а нас ќе не полнат со интимно незадоволство. Но во нашата средина е се уште срамно жената да е жена и заради тоа ретко ќе најдеме жена која ќе посака да биде лекувана. Но, за сето ова ќе зборуваме наредниот пат.